Добар ви ден, добри луѓе, или пак среќен ви ден, среќни луѓе, среќна среда, што значи дека е време за фактор среќа и време да видиме кого денес ќе го погоди овој фактор среќа. Знаете дека не станува збор за ништо компликувано, никаква научна фантастика, не е невозможна мисија. Единствено нешто што треба е да бидете во вистинско време на вистинското место. А вистинско место секогаш, ама секогаш е едно од продажните места на Државна лотарија на Македонија. За денес тоа место е ни помалку, ни повеќе, туку една од најубавите и најпрометните улици, а тоа е улица Македонија. Во позадина го гледате и плоштадот Македонија. Така што сега започнуваме со потрага по некој случаен минувач и јас имам сега голема дилема тука дали да тргнам накај споменикот од Александар Македонски, дали да тргнам накај црквата Свети Константин и Елена, каде да тргнам, има луѓе и тоа претпоставувам дека постојано. И верувам дека нема некој од вас што барем некогаш не бил на ова место. Е, сега да видиме кој ќе биде тој што ќе има најмногу среќа. Почнуваме. Добар ден! Среќен ден! Добар ден! Среќен ден! Дали сакате да си испробате среќата? Да. Сакате? Вака, јас само ќе морам тука да ви го ставам микрофончето. Да се запознаеме, јас сум Искра. Руфат. Руфат? Да. Мило ми е, ова е екипата на Алфа телевизија, ние заедно со Државна лотарија на Македонија имаме една емисија со мисија некого да усреќиме секоја среда. Колку пати вие имате играно, си имате пробано среќата со Државна лотарија на Македонија? Дали имате некогаш гребено грепка? Некогаш, некогаш, да, грепки, да. Или пак лото? Не, лото не, ама грепка некогаш, И која ви е најголемата добивка? Улогата само. Улога, добро. Улогата. А сте си замислиле некогаш, Руфат, што би направиле кога би добиле некоја голема сума на пари? Па, дај Боже тоа да биде, па после ќе се најде чарето. Немате список, дека ние жените веќе си имаме списоци што се да си Е, па ние машките сме малку А, вие подруго. Значи обратно. Вие побргу размислувате. И побргу трошиме. И побрзо трошите, да. Така е. Руфат, пред да отидеме до продажното место на Државна лотарија на Македонија, да ве прашам уште што за вас претставува среќа. Бидејќи ова е чиста среќа, вака што се сретнавме денес, Да. што вас ве прави среќен? Прво нешто кога ќе го слушнете зборот среќа, на што помислувате? Среќа првото е здравјето. Здравје, Да. деце. Значи да е здрава фамилијата, жена, деца, фамилија, све, а после доаѓаат и парите. Така е, одлично. Сега дали може да појдеме на кај продажното место на Државна лотарија на Македонија? Ви ѕвони телефонот, ама ќе го игнорираме, ќе правиме, Нема се проблем. правиме дека не ѕвони, така? Баш, баш. Дали знаете дека во овој киоск кој што работи секој ден, и сабота, и недела, Знам. се продаваат грепките, да? Да. Мислам дека е бајаги прометно место, така што претпоставувам дека многумина го посетиле. Јас се запознав претходно со продавачката, се вика Магде, сега и вас ќе ве запознам. Се исклучи што не значи дека нема повторно да ѕвони, ама ќе видиме. Кога ѕвони стално се знае кој е жена. Руфат, имате ли вака некој обичај сега со десна нога да влеземе за среќа или како да направиме? Може да. Ајде со десна. Ајде. Ајде така. Секој си има некој. Ајде, ете кој ја би рекол, да, за жал, урочив. Не е проблем, ќе го исклучиме или да го фрлиме, бидејќи може ќе добиете сега пари за нов телефон. Ајде да видиме. Ајде. Ова е Руфат, ова е Магде. Магде, знам дека веќе имате гледано емисијата, така што во текст е, ќе ви даде сега Магде да одберете една од грепките. Ова е урбан стил. Дали сте запознаени, Руфат, со оваа грепка? Да, да, да. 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 Магде, што може да добие Руфат само пред да извлече, да му кажеме? Скутер. Така. Во максималната вредност е 229.000 динари, но има и големи други парични награди. Само да те прашам, Магда, пред да си одбере, гледам веќе кибицира тука Руфат, која од десете да си ја одбере, тоа е ваша среќа, Руфат. Јас само да прашувам, претпоставувам дека ова е едно исклучително фреквентно место, дека многу луѓе има, и наши, и странци. Колку од нив доаѓаат специјално, еве да речеме, за грепките од Државна лотарија на Македонија, или пак специјално да уплатат лото? Па, у голем број. Да? Да. Имаш видено некои среќни лица да излезат од тука среќни со добивка? Па да, до 5000 сума, да, има искачаат. Тоа е затоа што вие смеете да исплатите Да, до 5000, а другото си одат во Државна лотарија. Државна лотарија, да. Ви земат повисоките награди. Ајде, Руфат, повелете, јас веќе да не ве задржувам. Ајде да видиме Магде дали ќе има среќа. Еве паричка ќе даде Магде. Еве ви паричка. Да, да, да. Или си имате некоја среќна паричка ваша? Не. Очила. Очилата. Очилата. Да, не се кај мене. Не се тука, ма не е проблем, Магде Ако Магде е тука. ќе Магде. погледа, ќе гледа за нас двајцата. Сите да ги избрише. Сите, да. Девет полиња имате рипа, треба три исти да имате, односно она што го пишува на трите исти, тоа е всушност и вашата добивка. Јас треба да се оддалечам едно 10 метри за убаво да можам да видам, така што, Магде, што гледаш ти од таму? Сега Има за нешто? сега не. Две исти имаме веќе, така? Едно исто. Тоа е? Има 50, 100, Две урбан. 1000, две урбан. Има едно урбан 1, урбан 2. Аха, а треба да се исти, Да, така? Да. Добро. Чекај, јас за да не се разчарва Руфа да подготвам. Две 50. Го имаме за него. Три 50. Три 50? Е, па толку веќе мислам, Толку така? е, значи, улогата само. Ако е, сега си имате избор. Прво, ова е веќе среќа сама по себе. Да. Си имате избор дали да ги земете овие 50 денари или сакате нова грепка. Нова, нова. Нова грепка, одиме понатаму, така Нова, е. секако дека Така е. нова. Сега Секако одиме нова ќе земам. на 100, така? Ајде, Магде. Да. Ајде. Ова некој уборе. Добро. Може би среќа ни носи, не знаеме. Жената се јави. Ете, ништо без неа. Ништо без неа. Да. И тоа не е во жива, знае веќе дека нешто ќе си има добивка. Магде, сега што имаме? 100, 500, урбан 1, 1000. Шарено лико сега. 100. Сега. 100, 200 ќе имаме. Да. Ајде нека бидат 300. Ајде нека бидат 300. Ајде, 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 ајде. Стотка, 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 стотка. Ништо. Ништо. Но тоа не е се. Еве, бидејќи сопругата ве бараше цело време, ова на неа ќе го однесете. Седум вакви грепки сега ќе си ги земете со себе. Добро. Да ги изброиме уште еднаш убаво. Една, две, три, четири, пет, шест, седум. За секој ден од неделата по една. И ќе си видите после кој ви е среќен ден. Ете, може така? Може. Одлично. Руфат, мило ми беше што ве запознав. Мило ми беше и на вас. Да. Мило ми беше. Поздрав до сопругата. Поздрав. Благодарам. И се гледаме повторно. Никогаш не се знае, среќата не чука само еднаш на врата. Може ќе се гледаме со добивката. Може ќе се гледаме со добивката, очекуваме да ни јавите. Ајде. А вие ќе се гледате, значи нашата емисија оди секоја среда на Алфа телевизија во 15 часот. Добро, благодарам. Така, и јас ви благодарам. Нашите гледачи веќе знаат дека секоја среда се гледаме, односно веднаш по овој разговор веќе може да почнете и да ги вртите телефоните, па да видиме кои двајца гледачи ќе бидат исто вака наградени.